Добро вечер, почитувани. Можам со сигурност да кажам, најголемата балканска звезда во моментов, Дино Мерлин, на наше огромно задоволство во Македонија и во Охрид. Концертот ќе биде во сабота, а охридјани имаат можност Мерлин да го видат и низ охридските сокачиња и улички, како ги разгледува и знаменитостите низ Охрид многу порано. А јас имам таа чест да поразговарам токму со Дино Мерлин многу повеќе порано. Добро вечер и добре им дојдовте во Охрид. Добро вечер, хвала вам на добродошлици. Се надевам дека пријатно ќе се чувствувате во нашиот убав Охрид. Еве имате можност и ден-два пред самиот концерт да уживате. Се надевам дека ќе имате можност да ги вкусите и специјалитетите охридски и да ги разгледате нашите знаменитости. Во Охрид пред 7 години, последен пат бевте. Као прво, желим да се захвалим на добродошлици. Стварно сам данас наишао на едну топлину, на едно прекрасно гостопринство. Чини се да нигде таков нечега нема као у Македонији. Увек волим доћи ту. То није обична куртоазија, јер људи знају да ја збиља тако мислим. И напросто човек не може остати равнодушан на таку љубазност, на топлину људи, на доћек. Тако да се осјећам предивно. И поново сам открио Охридско језеро и ове прекрасне ведуте које ќе свет тек да открие у масовним, да тако кажем. Биће то још масовније, јер штета је да овакав бисер нема пуно више посетлаца, али мислим да је сваки дан у сваком погледу ближе тај час. Со вас има сати да се разговара, значи има толку многу да се зборува, но знам и ќе ве оставиме да се одморите само што пристигнавте во Охрид. Но, оние хитови, моја лично омилена их да е туга снијег, или оние лажу-лажу да време лечи све, значи хитови, секој албум со хитови. Има ли некоја тајна посебна? Аутобиографски се повеќето, така? Па, нема ту неке посебне тајне. Ја имам обичај речи има струје и нема струје. Или јеси или ниси. Го научивте вкусот? Па, едноставно е то тако. За нешто те Бог да. Свако има своју улогу и мисију у свом животу. Неко изваредно добро куха, неко изваредно добро се бави едукацијом, неко изваредно добро ради с камером. Ја пишем и пјевам пјесме и то једноставно таква расподјела. Ја не сматрам да сам нешто привилегован човек, јер није ово баш тако једноставно. Ово је мало свето, а мало проклето, јер је то једна велика, да тако кажем, фрка и хајп који се диже око тебе. Ја на неки начин немам свој живот, него га дијелим со свим оним који ме желе за себе. Али на крају крајева то је таква је то судбина, то је мој био избор и сад га живим. Некад то није баш угодно, али углавном су то тренуци који су угодни и ево, као што и вечерас, лјепо је имати могућност да путујеш свјетом, да радиш што волиш и да будеш у овако једном фантастичном атмосфери у Охриду. Ви сте фантастичен пример на тоа како може да се успее во животот. Значи, кога ќе ви навратам на нас, потекнувате од сиромашно семејство и на тоа не се страмите да го кажете. Но сепак ја постигнавте вашата цел. И тоа верувам дека најголемиот поттик беше љубовта на вашиот живот, која што ја едноставно киднапиравте, така беше? Па да, то се може тако звати. Па знате... Може да се постигне се што се сака? Важно е имати циљ и сан. За сваки сан је најважнији сањар. Ја сам сањао ово и истински желио то. Све што човек истински жели, али баш истински, дакле да то не буде part time, оно, као један хоби, него да је то желја која је пре главни циљ и сан и агенда, што кажу, живота, онда то човек оствари. Ја сам живи пример за то. Као дјечак сам желио
sa gitarom osvojiti svijet i eto, ti se snovi ispunjavaju. Druga stvar je da nekad čovjek treba paziti šta želi, jer nisu sve želje, da tako kažem, za svakoga. Nekad želju koju dobiješ nisi baš dobio pravi, to nije bio pravi izbor, pa se često ljudi uguše sa svojim željama. Kaže da stara misao da majčina ljubav guši ono što grli. Dakle, čovjek ponekad želi možda malo previše, pa se ta čaša prelije i onda nije dobro. Tak. Во Македонија доаѓате, каква е македонската публика, вие многу добро ја знаете, ги знае сите ваши песни најзост. Што ќе слушаат од репертуарот? Најверојатно ќе ги измешате повеќе албуми, така, оно што е најпознато или имате веќе подготвено, верувам? Македонија е најмузикалнија земја на овим просторима, то е сигурно. И луѓи интуитивно осјечају, знају и имају jedan ukus, jer se kad god sam dolazio u Makedoniju, u nekim običnim kafanama sam mogao da vidim izvanredne performanse. Danas kad sam prolazio, pošto sam došao avionom u Skoplje, pa smo iz Skoplje išli za Ohrid, pa smo na nekom prevoju, zaboravio sam kako se zove. Straža. Mekicija. Straža, bravo. Bravo, Straža. Bila je takva atmosfera kao u sred Amerike, bio je tako dobar blues, dakle taj restoran koji je kao prvo davao super i hranu i kafu i piće, imao je fantastičnu muziku. I rekao sam, Bože dragi, u jednom, da tako kažem, u jednoj zabiti, ali to je malo mjesto, to je samo jedan restoran, nudio je fantastičnu muziku. Dakle, u takvoj zemlji ako ljudi vole ono što ja radim, dakle, vole moju muziku, onda sam ja jako sretan i počašćen. Sve kada ve saka, ni Zohrid, ni iz Makedonije, kada ide odite? Što nije kako domakini da vi ponudime? Što sakate da vkusite vo Makedonija? Imate li neko posebna želba? A posebno hrana, makedonska hrana je fantastična, ja volim, to je moj temperament, ja volim to tako. Gurman. Da, i danas sam imao izvanredan ručak i tako dalje. Mada ja nisam neki gurman, ali jednostavno volim tu hranu koja se servira u Makedoniji. I naprosto vezan sam za ove ljude i za ovu zemlju na način da se zbilja osjećam kao kod kuće i nemam nikakvih, apsolutno, nekakvih dodatnih, ne izvoljevam da mi treba nešto. Osjećam se kao kod kuće, ono što dobijem, happy sam s tim, jer je taj duh i ta atmosfera ono što destilira moju psihu i zbog čega se ja ovdje osjećam dobro, to mi je najvažnije. Повеќе од подготвен сте за концертот во сабота, еве, ќе го оставиме малку и да одмарате на овој прекрасен охридски воздух, да се одморите убаво за сабота. Може ли заедно да ги поканиме сите оние кои што сака да дојдат на вашиот концерт во сабота, да дојдат на градскиот стадион? Хвала вама на гостопримство. Сви знају да е у суботу концерт. Тоа ќе биде еден велики тренуток за све нас. Dođite da obilježimo još jedan praznik lijepe pjesme. Ви благодарам на вистина, ми бевте драг соговорник, се надевам дека во некоја следна прилика ќе имаме повеќе време и на вистина со вас има многу и многу да се разговара. Ви очекуваме повторно во Охрид и се надевам дека и овие неколку денови додека сте тука ќе имате можност баш убаво да го разгледате нашиот прекрасен Охрид и убавата Македонија. Благодарам. Биќе ми задоволство и хвала вам лепо.